Идејата, односно иницијативата потекна од мојот колега дуќанџија Ивица Јолевски, кој дозна за овој случај дека се потребни средства за лекување на малата Сара и тоа подхитно се потребни. И веднаш се ангажиравме, веднаш двајцата ја покренавме цела чаршија во Прилеп, сите дуќанџии, и во чаршијата и околните дуќанџии во целиот град. Стапивме веднаш во акција, направивме сѐ што може да направиме за организација и решивме тој настан да биде како едно дружење од дуќанџиите и чаршијата. Тоа ќе се случува утре во кафе бар Вирус, со почеток во 16 часот, како еве да го насловивме како послеработно дружење. Со секој испиено кафе и пијалок, дел од средствата, голем дел, кафе Вирус излезе во пресрет, ќе ги донира директно за лекување на малата Сара. Ќе има директно обележани места и соодветни кутии каде што ќе можат гостите, дуќанџиите, нашите пријатели, клиенти да донираат директно пари тука. Исто така постојано стојат и одат и во електронски медиуми и во други медиуми жиросметките и девизните и денарските, стојат и телефоните за донирање. Значи, сѐ е со цел да колку што можеме повеќе, пошто времето е многу кратко, се работи за неколку дена, да помогнеме да собереме што повеќе средства за лекување на малата Сара. Се работи, значи, за 14-годишно девојче кое треба да се лекува во... Лекувањето треба да продолжи, значи, во Турција, во една клиника. И за лекувањето се потребни, значи, 8000 евра, кои што семејството не е во можност да ги собере и да ги обезбеди. Па ние, како, да речам, еснаф, покренавме иницијатива да помогнеме во собирањето на средствата. За собирањето на средствата, значи, како што кажа Крешимир, ја известивме цела чаршија, значи, со флаери, со плакати, значи, и по другите големи маркети, дуќани, значи, едноставно да не биди само чаршиско, него да биди како дуќанско нешто, како сите дуќани во градот. Значи, кој колку може и како има можност да донира, значи, може и преку сметки, може, значи, и во обележаните кутии за донации. И затоа решивме да ја направиме оваа хуманитарна акција и едноставно, значи, и да донираме во кутиите и со прометот направен во кафе бар Вирус, значи, да допринесиме за да собереме средства за лекувањето на малата Сара, која навистина и се потребни средствата и навистина сакаме да му се радува на животот. Примарна цел ни е да биде хуманитарна и да помогнеме за Сара, а втората цел ни е почесто да се организираат вакви забави, значи, исто така да биде со хуманитарна цел, за, не дај Боже, некогаш, кога би имало потреба за да се донираат средства, тие средства што ќе се собера на тие хуманитарни забави да биде, значи, да бидат наменети таму каде што навистина е потребно. Е, сега, значи, тоа јас барем би го нарекол еден хуманитарен фонд на еснафо, на старата чаршија, на сите дуќанџии во градот. Значи, со секое такво збинување, со секое такво дружење, што ќе може да се собери, значи, средства, тие да си бидат, значи, како еден фонд за да можеме да помогнеме навистина таму каде што треба.